не доволно во јавниот простор се зборува или се представува или се поддржува директно женското творештво. Идејата започна од тоа што една девојка ми пиша на Инстаграм каде може да најде книгата на мајка ми. И така почнавме да разговараме малку повеќе за која е достапноста на книги, особено од женско творештво и феминистичко творештво во Македонија генерално на регионално ниво. И сфативме дека постои доста голем простор за како да се подобрат градските библиотеки или општо културните центри каде што може да се најдат книги. Собирање на податоци, потоа ајде да најдеме како да ги најдеме книгите. И тука Вјора, мојата најдобра другарка и воедно коосновачка, соосновачка на Стела менторската мрежа од која што сме и двете дел, ми помогна преку незината алумни мрежа да обезбеди стотина книги. И потоа кога имавме солиден почеток, почнаа луѓе да ни пишуваат и да донираат. Само збор за жени ромки најмалку се обрнува внимание, односно репродуктивно здравје и као системски тоа се поддржува. Едно од училиштата каде што бевме, имаше само две авторки во целата училишна библиотека. Не значи само репрезентативност, не значи еднаквост или поместување на статус квото, меѓутоа е значен исчекор од моменталната состојба.